Dobro večer. Среда 21 часот, печатна неделата, редовен термин, јас сум Сашо Ардановски, емисијата во која се осмрнуваме на работи кои што оставиле некаков белек во неделата зад нас, може би и нешто повеќе од тоа, а и нешто што веројатно ќе навести и она што ни следува како обществено-политичка активност содржина во наредниот период што доаѓа. Вечерно имам задоволство, имам две дами во студиото. Доктор Фросина Ременски, подпредседател на Собранието на Република Северна Македонија, пратеник од СДСМ и подпредседател на партијата СДСМ. И доктор Теута Арифи, подпредседател на ДУИ и градоначелник на Тетово. Добро вечер за двете, се надам дека ќе си поминеме убаво, бидејќи морам да ви кажам дека кога го гледам балансот на машки и женски гости, некако секогаш повеќе машки гости викаме. Ама тоа е веројатно резултати на присутноста на жените во политиката. Во политика, така што тоа е нешто на што треба задача сите да работиме. Ќе го подобри. Се одморивте ли малку? Поминавме низ еден гус период, избори, папата, сега ќе видиме што следува понатаму. Меѓутоа, Фросина, земавте ли малку душа, мислам, после овој, да кажем, релативно густ месец зад нас? Па имавме доста активности поврзани со изборите, секако, но не се за занемарување и активностите во собранието уште пред почетокот на кампањата и секако овие најави што ги имаме за тековниот месец по однос на собраниските сега активности. Сега ви се собра работи, бидејќи не работевте едно време. Да, па и имаме и тековни работи кои што постојано ни се во фокусот, но имаме и нови најави за некои нови законски решенија кои што секако треба да бидат на агендата на собранието. До кај сме со тие нови законски решенија, мислам, еве денес ке слушаме дека уште течат преговорите за СЕО помеѓу опозицијата и владата. Имате нешто повеќе или... Па знаете, кога велиме нови законски решенија, мислиме на сите што не влегле во собраниска процедура. Тие што се веќе во собраниска процедура, ќе продолжат во второ читање законите кои што се во пакетот на реформа, во делот на безбедноста. Тука влегуваат секако и законите кои што ни се вратени од неподпишаните закони, но ќе видиме тоа деловнички во 30 дена дали мора да се става на седница или може новиот сега председател на Република Северна Македонија да ги подпиши, да ги заврши тие активности, но секако влегуваме и во делот на измени и дополни на закони кои што можеме слободно да кажеме дека не се толку големи, но се од суштинско значење за граѓаните. Вам Теута ништо не ви се одложи, вие сте градоначелник на Тетово, од проблемите си течат секој ден, да, предпоставам. Да, да, да. Ги решавате проблемите, ние сме разговарали друг пат за да. Тетово па, е град со урбани проблеми, да. Со Тетово проблеми е, на... нормално еден како многуте така градови во земјата, значи е напорен град, нормално. Интензивен. Интензивен, баш така е добар израз тоа, има проблеми секој дневни. Така да, но имајќи го предвид фактот дека има работи, например, кои застануваат, но не во облик на габаритот на работите кои остануваат или застануваат во собранието, значи вие мора дневно да решите проблеми, дефинитивно. Бидејќи ќе разговараме за висока политика вечерва, ама имаме еден пријател кој ка праша градоначелничката што останува со депонијата. Би има заинтересирани да земат да работат депонијата. Се решава ли проблемот со депонијата? Значи, апсолутно, тоа што е многу важно, значи во Тетово ние веќе немаме дива депонија и тоа е едно од најголемите решенија што во соработка, значи со владата од како се формираше го решивме. И значи работиме на трансфер станица и заедно со швајцарците, значи во стандардизирање на депонијата Русино која е во Гостивар. Така да мислам дека апсолутно откако веќе е завршен овој процес, значи заокружен со изборот на председателот, сметам дека идните две години треба сите заеднички да ги користиме да решиме што повеќе од овие проблеми. Како ви е соработката со Таравари, со соседот од Гостивар? Да, многу добра, многу коректна, значи ние имаме многу коректна соработка, членови сме на истиот Полошки Плански регион. Значи, коректно знаеме да комуницираме. Не ви се селат политичките битки во градоначалнички битки? Значи, мојот пристап е не. Значи, кај мен... Пристап. Од неговиот пристап зависи од тоа каква ситуација има. Значи, во целата состојба, но во релациите ние сме и јас и он,
што освен нашите политички ориентации, имаме грамада проблеми на граѓаните кои треба да ги решиме и кои се многу слични. Така да тоа не прави добри соработници. Добро, вечерва сакам да отвориме политичка дебата, бидејќи сепак излегуваме од едни напорни председателски избори, кои што излегува и поинеизвестни може би од некои предвидувања кои што следува, а мислам дека политички не чека едно прегнанто време заради сите најави што се во тек. Да ве прашам и двете, како сте задоволни од текот и од исходот на изборите? Од исходот на изборите, предпоставам, ќе бидете задоволни. Меѓутоа, сепак таа драма која што превалуваше, еве, телта, ако не ви е проблем со вас да почнеме, имаше една драма во после првиот изборен круг, која потоа се разреши и се отворија многу проблеми и така натаму. Како сте задоволни од тоа, како се затвори целата работа? Мислам дека најпрво, ако во првиот изборен круг ке имавме само двајца кандидати, тогаш нормално дека ке ги имавме овие резултати од прилика кои ги имавме во вториот изборен круг, но дека во првиот изборен круг беа тројца кандидати, значи еден од кандидатите беше етнички албанец и нормално моментумот во однос на кампањата беше малце по-комплексен. Ако зборуваме за делот каде што влијанието е кај албанските гласачи, имаше дилеми разни кои не секогаш успевате да ги разрешите во текот на една кампања. Добар е резултатот на господинот Лерим Река, бидејќи вашата партија од неколку гласноговорници се обидуваат да го, како он има, кажем, да го минимизираат. Он има солиден резултат. Значи, он има солиден резултат. Но треба да се има предвид фактот дека па он бил па единствен етнички албанец кандидат, сигурно тој резултат на пример не е тој што евентуално можеби би го очекувале во ситуација кога имате само еден кандидат. Но во сета ситуација, на пример како број на гласови, не можете да кажете дека тоа не е солиден резултат. Но во секој случај не мислам дека нешто особено им помогна на политичките партии кои фактички го промовија и стоја зад него, имајќи го предвид фактот дека апсолутно тоа што беше многу важно беше да се избере председател и тоа не секој председател, току председателот кој е јасно евроатлантски ориентиран. Добро, да имавте контракандидат на господинот Река кој што ќе беше етнички албанец како дуи. Како ќе поминеше, што ви се чини тој суди? Мислам дека... Сега ова хипотетичко, да, хипотетичко е прашање, па и политичко. Да, и политичко. Во таа ситуација, мислам дека кандидатот на дуи ќе имаше повеќе гласови од гласовите на Блирим Река и тогаш мобилизацијата партиска ќе беше максимализирана и сметам дека тогаш ќе го повторивме или ќе повторивме ситуациите кои сме ги имале во минатото. Сметам дека фактот што ние застанавме над една новитетска идеја апсолутно е важна за нас, за политиката и за земјата и морам да кажам дека ние на тоа се испробавме и во текот на локалните избори, затоа што и во Тетово, например, и во некои други општини, например, СДСМ немаше кандидат кога беа тие избори. Добро, во крај на линија тоа ви даде резултата, резултатот ги оправдува на крај сите експерименти. Да, во Тетово имавме многу добар резултат. Фросина, вие задоволни ли сте од соработката со ДУИ за време на изборите? Што вели вашата партија? Има ли може би два дела у тоа задоволство, незадоволство? Прв круг, втор круг или... Јас можам прво да дадам една генерална оценка за изборите, па потоа да зборуваме за задоволството или незадоволството. Можам повеќе политичка оценка да ви дадам, бидејќи не сум била дел од штабот во оние секојдневните комуникации што ги има штабските луѓе кои што работеа на целокупните агенди кои што ги имаше сега веќе председателот на државата. Во овие председателски избори, оваа кампања помина прилично добро со новитети кои што се покажа нови на политичката сцена. Прво, во делот на концептот и консензуалноста која што ја покажа и политичките партии кои што застанаа зад нашиот кандидат, но секако и од она што го бараат граѓаните, а тоа е да видат и независност во делот на политиките на партиите. Тоа е едниот новитет и вториот би кажала круцијален, а тоа е дека за прв пат после долги години ние имаме добри оценки од меѓународната заедница по однос на тоа како се водела кампањата со целокупните оценки што ги добивме од ОПСЕ, од ИХР во делот на
ангажманот на државните функционери, јавните носителите на јавни функции. Јасна е таа оценка дека овие избори од сите беа оценети како... Тоа е можеби и најважно, затоа што до сега сите избори беа критикувани од аспект на неправење на разлика помеѓу државата и партијата. Тоа во овој контекст е сосема надминато и тие оценки се комплетно позитивни. Имаме секако препораки во делот на изборниот модел, во делот на одредени одредби од изборниот закони, како препораки кои што и предходно сме ги добивале. Кога зборуваме за резултатите, искрено кажано, во првиот круг, после првиот круг, резултатите беа прилично разочарувачки. Зборувано од аспект на тоа како партијата ги анализира падовите и успоните, каде ги има, каде ги нема. И новиот концепт на работење штабско по однос на партискиот активитет во до вториот изборен круг покажа дека можеме подобро. Јас сум задоволна од резултатот, секако и еден е победа, но не сум задоволна од бројките. Имајте во предвид дека може би тоа е резултат на некој тренд изминативе години кога луѓето влегуваат во една политичка апатија по однос на тоа дали се задоволни да па и мотивирани да излезат на гласање, но секако треба многу повеќе да поработиме во промовирањето на политиките за да ги интригираме луѓето и да ги направиме мотивирани да излезат на гласање. Тоа секако не е само со говорење и со посети на општини и на населени места, туку и со политики. Ви давам подолго време да ми одговарате, бидејќи именно ме интересира да видам дали има разлика во констатациите политички околу исходот на претседателските избори. Како ги примивте пораките од граѓаните? Еве, ме интересира дали има разлики во стојалиштата на ДУИ, во стојалиштата на СДСМ во однос на изборните резултати. Јас можам да зборувам од аспект на она што нашата партија го анализира и поаѓајќи и од она локално ниво до централно ниво по анализите кои што ги имаме. И неслучајно реков дека првичните резултати од првиот круг ни дадоа соодветна лекција. Ги услушавме пораките, но секако сето тоа треба сега да се преточи во одредени постапки кои што треба да резултираат со подобрување на резултатите и перформансите од локално до централно ниво. Тоа сега ќе го поразговараме. Кај вас направивте таков пресек тука меѓу двата круга? Да, секако. И што беше главната поинта? Јас сметам дека првиот момент е фактот дека нормално кога влегувате со нови моменти и со нови идеи, не можете да очекувате, значи, одеднаш сето тоа ентузијастички да се... Тоа мислите нови моменти на заедничкиот кандидат? Да, го велам тоа и тоа го велам не само во овој случај, туку го велам, знам, по моите избори лично и директно. Значи, не можете и не треба да очекувате дека тоа одеднаш, значи, ке ги надмине сите разлики и дека ќе направи, например, промена радикална. Така да, ние мислам дека се соочивме токму со тој момент, со реакции нелесни во една ситуација кога фрагментацијата е се уште една реалност во нашите политики. Така да, сметаме дека тука не сите бројки што ги имаше кандидатот река, значи, не може да се препишуваат само на партиите што го подржуваат, туку и на некој моментум или што се поврзува, значи, со концептот полесно е секогаш да правите кампања фрагментирачка. Додека во вториот изборен круг мобилизацијата беше апсолутно и поголема и целиот процес беше веќе полесен во смисла на два кандидати. Не сакам да ви ја дадам таа лесна опција да се излечете на партиски мобилизации вечер. Да, значи, јасно ми е дека за избори е важно како функционираат штабови, како мобилизираат и така натаму, но сакам да ве задржам на политичките аспекти. Да. Зошто сакам тоа да го направам? Бидејќи следува сега време на метла. И гледам
дека постои една тенденција, а и во јавноста гледам дека е главниот интерес за тоа кој ќе се смени, а не што ќе се смени. И сакам да се обидам да видам што вие мислите дека сега треба да следува како полки, како промена во владењето на оваа власт во периодот што следи. Отигледам сега, почнаа веќе во медиуми, овој ќе падне, оној министр, едно друго, се работи за луѓе или се работи за начин на кој што ја практикувате власта во овој случај, па и на локално и на национално ниво. Дали тие политики, дали тие полки сте ги извадиле? Тоа ме интересира. Сметам дека после ја знам дека сте вие доволно капацитетни да растрчате целата машинерија да излечете уште 2-3 гласа. Да. Значи апсолутно дека изборите ви даваат една можност да се извлечете уште повеќе полки. И една од поуките што мислам дека е важно и да кажам позитивна е, што треба сите да ја извлечеме, е фактот дека сите ние можеме да се воздигнеме над поделбите во име на еден концепт. И фактот што тој концепт е концептот што ја прави промената веќе 2 години во Северна Македонија и се реализира со највисоката фигура што ќе треба исто така да биде представник на тој концепт. Мислите на Пендаровски како председател? Да, апсолутно. Мислам дека со тоа е заокружен еден процес кој апсолутно дебил лесен и има си своја цена и во однос на гласањето, и во однос на тоа колку, значи, чувствителноста на граѓаните можете, например, да им го провоцирате. И мислам дека, на една страна, и етничките македонци беа доста провоцирани со кампањата во целиот тој процес, ама тоа не беше исклучок дека исто така и етничките албанци беа провоцирани со една кампања. Тие покажаа што? Покажаа дека сепак, без разлика на целиот, на тежината на тој процес, сите ние или мнозинството од нас и од граѓаните на оваа земја апсолутно се детерминирани, значи, на патот понатаму. Тоа е наративот и во СДСМ, да? А втората, значи, или би се повратиле после, ако сакате, значи, во однос на што треба да поправиме. Да се задржиме прво на оваа оценка. Да се во однос на поправувањето, мислам, и таму имаме отворено, многу да зборуваме. Сега гледам најава дека ќе се сретнуваат Али Ахмети и Зорен Заев. И гледам дека тоа на крајот во јавноста се очекува да биде пазарење околу луѓе, а не разглобување на тоа што во овие години и пол две како се владееше. Во тоа спаѓаат и луѓе, се разбира. Меѓутоа, цели, методи, како да кажам, програми партиски, тоа ме интересира дали тој разговор ќе се води или ќе се сведе ја го давам овој, ја не го давам овој, ја сакам во на министерство, а не може во на министерство. Фросина, како сте во партијата со значи, тие дебати? Концептот за кој што зборуваше господја Таута, воопшто не е спорен. Него го пофалија сите, секако треба време да пробие многу подлабоко во средините во кои што имаме гласачи, не зборам по етничка припадност, прифаќањето на различноста и обединувањето кон заедништвото е нешто што е предизвик и не треба да ни го каже, ни го спомна вчера и папата, меѓутоа ние тоа го преточувавме во политики за кои што платјавме и политичка цена. Она што јас субјективно го чувствувам, имајќи во предвид и искуството кое што го имам политичко и во разговори со луѓето и граѓаните, особено во делот на кампањата, ние буквално не паднавме ние на големите теми. Верувајте, олеснување беше постигнувањето на договорот со Грција. Луѓето не го чувствуваат тоа како грешка. Добро, тие луѓе кои што гласаат за вас. Секако. Има голем број од луѓе кои што не мислат така. Ке се согласувам и со вас, дека има и такви луѓе. Не паднавме на крупните прашања. Јас мислам дека граѓаните во овие избори ги ставија буквално на кантар сите, и локални политики, и централни, и индивидуални задоволства, индивидуални незадоволства, и одлучија дали ќе излезат, кога и како ќе излезат. Тоа е, впрочем, и резултат на демократијата, што дојде во државата. Во таков амбиент на демократска кампања и демократско гласање, без полнење на автобуси, без присила на газите и секако, тоа значи и слобода на граѓаните да одлучат и да не излезат на гласање. Тоа е резултатот и на демократијата.
Но она на што сериозно треба да поработиме е несваќањето на политиката, заеднички концепт, ама правење на некои паралелизми во контекст на ова што го спомнавте. Например? Во смисла на секоја партија, коалиционен партнер да си се грижи за својот дел од власта, туку дека машината може да функционира само ако сите, нели, тркала си истовремено се движат. Затоа мислам дека ова е една добра шанса целокупното општество да се адаптира на тој концепт на заедничко функционирање. Тука мислам и на општинските раководства што ги имаме и во рамките на партиите, имајте во предвид дека ние ги отворивме вратите и претендираме да станаме многу поширока организација политичка на припадници на различни граѓани од различни етнички заедници. Тоа сакам да ве прашам и двете. Дали сте свесни во двете партии, може би повеќе во други? Ова што и папата ни го кажува, ова што и е концептот едно општество за сите, тој мора да, веројатно те ута, поправете ме ако грешам, тој мора да следува со некаква повисока ниво на обединување меѓу партиите, отколку што е ова сегашно, бидејќи имам чувство дека ДУИ чувствува конкуренција во СДСМ, бидејќи СДСМ му взима албански гласови. Бидејќи овдека се уште албански гласови, значи некаква етнички принцип на гласање. И кога е тоа со заеднички кандидат за председателски избори, на крајот наративот победува, меѓутоа не чекаат идната година парламентарни избори. Немојте да ни се случи да се распадне концептот едно општество за сите во парламентарната кампања за следните избори. Дали постои таа свест дека ќе мора ова што го говори и Фросина, значи не само работење на своите политики, туку некакво интегрирање, бидејќи не знам како поинаку ова едно општество за сите може да се дојде до тоа. Може би и грешам, не знам, поправете. Најпрво ДУИ е политичка партија која си е своја. Така е, добро. Има свој концепт, своја програма, свои гласачи и претендира исто така на гласачи кои не мора да бидат албанци. Добро. Ние имаме председатели на општини, например, кои се наши председатели на општини, но општините не се мнозинско со албанско население. Значи, така да конкуренција за една политичка партија се сите политички партии кои апсолутно работат во тој терен. И фактички никој не може да ги присвојува и да ги има само за себе. Не, напротив, јас бидел дури уште еден чекор понатаму. Овој концепт едно општество за сите подразбира дека нема етничко гласање. Така. Значи, таа свест дали е присутна? Тој процес за да го надминете етничкото гласање, апсолутно го бара и своето време, и своето подолго практикување, значи, во политичката сцена. Значи, ни една идеја или ни еден концепт не успел да ги врши, да ги направи, значи, промените ниту преку едни избори, ниту преку втори, па евентуално трети, да кажеме, избори. И токму поради тоа, значи, сметам дека за нас како политичка партија е важен да успее како што успева концептот евроатлантски на нашата земја, затоа што тоа ќе даде наратив нов на граѓаните тука, за да се воспостават некои нови приоритети во политиките на нашите политички партии. Намерно ве притискам, бидејќи вие, меѓу другото, бевте подпредседател во владата на Груевски, така што вие ги знаете и двата македонски партнери кои како работи. Принципот на владењето на Груевски беше во иста влада сме, но секој си работи за себе, точно си ги знаеме интересите, па дури и корупциите си ги знаеме точно кој што ќе владе. И тоа ве носеше долги години на власт, бидејќи функционираше таа симбиоза на поделени гласачи. Сега ова е една реално нова ситуација. Имате една експанзионистичка општество за сите во смисла на неетнички гласачи. Тоа мора да се одразува и на логиките во самите партии. Се обидувам да ве притиснам да дознам дали таа дебата се води во ДУИ. Јас предпоставам дека никој не очекува дека ДУИ ќе се претопи во СДСМ. Прашање дали СДСМ тоа воопшто и го сака, Фросина, не знам си значи, но дали тие дебати ги водите во таа смисла на тоа идеолошко ниво? Кај нас, значи, е важна дебатата на новите политики или ДУИ на идните 20 години.
затоа што ние сме апсолутно свесни дека еден период или деценија и пол на решавање на прашања кои се поврзуваат повеќе со етничките прашања на албанците во Македонија, веќе е заокружено. Да. Така да во имајќи го предвид токму овој момент, апсолутно политиките или нови политики кои треба да добиваат предност токму во градењето на идеите, значи кај нас се токму политиките, значи кои се помалку етнички, а кои се поврзуваат директно со животот на граѓаните. Фросина, логично е прашањето тогаш како го замислувате и за двете дека ќе функционира ова ново министерство за едно општество за сите. Бидејќи ова што го говорите уте е практично исцрпување на етничките агенди во нивното справедување, ќе има уште многу проблеми, да, тоа секако, се има предизвици многу, се разбира, да, меѓутоа системски тие се поставени. Како двете партии гледаат на воспоставување на министерство каде што ќе треба овој концепт сега веќе и екзекутивно да се спроведи? Имате ли околу тоа разговори како партии? Подпредседатели сте на партиите, се извинувам, очекувам од вас и тој тип на одговори. Значи, знаете, од кога се формираше секретаријатот за формирање на, за спроведување на рамковниот договор, после имплементација на амандманите од Охридскиот рамковен договор, некако постоеше чувство помеѓу албанскиот политички блок дека тоа е министерство исклучиво за една заедница која што не е мнозинство во државата. Сега како поминува времето, се јавуваат и одредени незадоволства и од други помали етнички заедници кои што алудираат на тоа дека и тие се буквално дел од општеството и корисници од правата од рамковен договор. Така што јас формирањето на ова министерство го гледам токму во шансата министер на тоа министерство да биде ром, или било кој. Да. Затоа што и така ќе покажеме дека тоа министерство не е резервирано само за една заедница или само за друга. Имајте во предвид дека овој концепт кој што се согласивме дека е прифатлив и е препознаен во светот и во европските политики и е буквално гаранција за политичката стабилност не само на државата, туку и на регионот пошироко, дава резултати и ќе биде иднината за оваа земја. Факт е дека треба да излеземе од етноцентричките ровови. Ова кога го зборувам етноцентрички ровови, не мислам на мојата партија и не алудирам на Демократската унија за интеграција, туку зборувам и за опозицијата од македонскиот блок и од опозицијата од албанскиот блок, која што морам да признам дека и во кампањата за председателските избори, во нотата на говорење за еднаквоста, солидарноста и сето она што е се европски вредности, некако повеќе тоа во македонскиот блок, секако, не остана имуна на оној етноцентризам и етнонационализам кој што повторно буди некакви минати. Па тоа е поентата на оваа дискусија, бидејќи опозицијата на таја карта ќе игра. Прашањето дали ќе успе да ви ја наметне таја агенда. Знаете како, посетата на папата дојде некако како една непланирана круна на овој успех на Пендаровски, именно со опцијата, ајде сега, сосема генерално да кажеме едно општество за сите. Но тој наратив победи. Така победи со 60.000 гласови разлика, што со оглед на избирачки списоци, излезност и така натаму, воопшто не е малку. Папата дојде и некако тоа не го кажа со својот авторитет и со својото влијание нели глобално и така натаму, не го кажа во такви баш како што треба во едни пасторски зборови, филозофски и сето тоа. И сега се поставува прашање, прво, дали метлата нема да биде со менување на градоначалници затоа што не дигаат телефони како што Заев тоа го интерпретираше, зашто не дигаат телефони за контактираат со граѓани? Дали нема да паднете во овој притисок на опозицијата за разноразни функционални проблеми кои ги има секоја власт, а оваа власт покажува дека не е секојаш на висина на задачата во спроведување на власта, и да едноставно заборавите на овој повисок концепт наратив за кој всушност се направи, па ако сакате, целата шарена револуција и мотото нема правда, нема мир, не е тоа само мото во правна смисла, туку во една повисока идеолошка смисла, идејна смисла. Ме разбирате каде сакам да ве... Јас мислам дека промената
значи го прават концептите и ние дебатата треба да ја задржиме кај концептите, имајќи го предвид фактот дека, например, една идеја или една дефиниција на тоа консензуален или договорен председател беше идеја која, например, за која ние разговаравме уште пред повеќе години. Значи, сметам дека исто така и во процесот на целиот предстоен разгледување на грешките и сето тоа, ние треба да се држиме, значи, сепак високо, пак велам до концептот. Зошто? Затоа што ќе отвориме процес на преговори со Европската Унија, кои се тешки и кои апсолутно, сакаме ние или не, ќе бараат перформанси од секој еден човек што има власт во своите раце. Така да сите тие моменти мислам дека се многу важни и сметам дека како заедничка влада и коалиција мора да го гледаме квалитативноста на процесот. И тоа е најважно. Тоа се очекува, тоа се очекува дека вие треба добро да владеете. Да. Значи тоа секако народот и гласачите нормално ќе дека, очекува. Нормално дека во тој процес вие не можете да избегнете, значи од приказната кој оди и кога оди. Например, денеска успеав да читам едно име, второ име, трето име, пето име, шесто име и се работи за луѓе, нели? Кои за луѓе кои сепак се работеле, резултатите има кој да ги цени во однос на тоа како работеле. Но во моментот кога тој притисок расте во однос на луѓето како луѓе, нормално дека и инхибирањето и како самото сочувување апсолутно е реакција нормална која треба да се очекува, но мислам дека апсолутно овој период треба максимално да го користиме во однос на зголемување и поправање на перформансите со кои, значи, работиме и владееме сите. Тоа е делот и на СДСМ во таа смисла? Значи, точно ви го разбирам прашањето. Овдека треба да се направи разлика помеѓу идеолошката компонента на концептот едно општество за сите и она што го кажувате како сега да ги идеологизираме и граѓаните по однос на тој концепт дека треба заедно да работиме. Така е. И функционалниот дел од концептот. Кој се подразбира? Функционалниот дел во општеството подразбира и верба, односно верување на тој што треба да го спроведе тој концепт низ услуги и низ функција што ја извршува. Дури во процес на Европска унија интегрирање. Секако. Тоа е едно повисоко ниво, па притисок за кој говорите ута, кој се подразби. Тоа значи дека независно од етничката и политичката или партиската припадност, секој функционер ќе има обврска прво да верува во тоа што ќе го работи во контекст на концептот. А потоа како ќе го работи? И сега доаѓаме до второто прашање, дали може би грешките не ги направија луѓе кои што не веруваа во концептот едно општество за сите? Пред да одговорите или на тоа риторичко прашање. Гајте сега како, гајте сега што ќе направите како партија. Сега веќе се најавува дека Заев и Јага Ахмети ќе се сретнага за да договараат метлата. А ја мислам дека тоа треба, гледате, Тони Блер кога на времето правеше New Labour, заради што потоа остана 10-12 години на власт, бидејќи ја препороди лабористичката партија. Значи, јас очекувам до двете партии да се состанат не Заев и Јага Ахмети, туку цели тимови кои што ова ќе го разговараат. Па врз основа на заклучоците од овој разговор да се бираат после луѓето по министерства. А не ова да биде некаква сега, како да ви кажам, под притисок на јавноста, дали ќе се сменал овој министер, со овој министер и го нови директор. То се подразбира дека луѓе кои што не испорачале тоа што било очекувано, треба да се заменат. Но прашањето е дали двете партии после оваа победа на тој концепт не се сега пред друг предизвик кој може би не го препознавате. Ви ќе гадам како ќе го решавате. Ќе се сетнат Заев и Али Ахмети и после ќе ги слушаме нивните портпари како ни то
толкуваат нивниот договор. Како да се на пазар, па ја ќе ти дам едно, ти ќе имаш друго, ама ќе го задржиме третово. Те утам ве провоцирам, намерно ве турка, ама се извидува, вие сте високи идеолози во партиите. Може ли ова да го очекуваме од вас како, како обштество? Значи, најпрво мислам дека лидерите имаат обврска да се сретнат. Тоа секако. Тоа апсолутно, што почесто тоа подобро. За да разговарат и да најдат значи добри и ефикасни начини. Реалноста дека сепак во целиот тој процес дуј е важен фактор, значи една реалност која не може да се минимизира само со идеи нафрлани лево-десно колку е некој важен или неважен. Пошто колку е некој важен или неважен, не зависи од тоа како мисли некој. Току од тоа како стоите на теренот. И... Дуј се уште го контролира теренот. Тоа сакате да ни кажете? Сакам да кажам дека во делот или влијанието што го има кај албанците и според реалноста, и според сите бројки и анализи, значи тоа е тој фактор. Е сега, во целиот политички процес не дека сите работи можат да ви се допаѓаат, но мора да си се најдеме некаде во една важна и битна средина. Сметам дека ние треба да се придржиме значи на концептот. Не треба да во ниеден случај да го ставиме под прашање. Таа голема промена за која мислам дека делот на сериозно се изангажира и како промена дојде како можност и да го слушаме папата вчера во Скопје, но и за многу работи кои државата ја ставаат веќе во една апсолутно друга средина и со некои нови алиати, значи со некои нови меѓународни другари. Така да, тоа мислам дека е многу важно. И второ, луѓето се важни, но сепак, за мене, секогаш важен е концептот. Целиот овој процес, или како промена започната пред две години, не е започната и не е направена без поддршка и меѓународна, која мислам дека ќе се зголеми во иднина. И токму поради таа промена и таа ориентација да го ставиме под знак на прашање, поради фактот што ете, нешто не ни се допаѓа таму или ваму. Ја мислам дека напротив, вие треба да го надградите, а не да го ставите под знак на прашање. Да, идеолошкиот дел треба да го надградуваме и функционално. Вашите односи, впечаток е во јавноста дека вашите односи не се секогаш испеглани. Исто така е впечаток во јавност дека дуе вешта за да се уклопи во кој било македонски партнер во власта и можеби е подарок на Македонија тоа што сме мултиетничка земја, па што овдека не може да се прават чисти етнички коалиции, во други земји гледаме политички блокади и одење кон радикализми токму заради тоа. А кај нас тоа сепак е, што би рекле се, во, со папата нон, фала Богу, е невозможно. Меѓутоа се обидувам да исцедам од вас дали се партиите свесни на ова повисоко ниво. Апсолутно се. Мислам, знаете како, кога Нью Йорк Таймс ја ви ја напише оној текст што го напише и кога цел свет тоа ќе го оцени така како што ќе го оцени. И кога во крајна линија во јавноста македонски изјавите на Ѓорѓи Иванов беа вака амблок отврлени како една како еден инцидент од посетата на патата, имате одговорност. Ќе ми дозволиш, Ордановски, во овој дел апропо папата и неговите мудри пораки, преку филозофска, би кажала, поедноставена реч кажана. Кога зборуваме за концептот. Концептот едно општество за сите, концептот на заедништвото, мирот, стабилноста, поддршката, солидарност и правењето планови, големи планови за заедницата, не за индивидуата. Не се обврска само на политичарите. Тоа папата вчера многу јасно го кажа. Тој од позиција на еден авторитет верски вчера покажа дека неговата филозофија или филозофијата на кажаниот збор ги надминува религиските, етничките, државните граници. Тие тоа он промовираше вредности, тоа што му треба на човештвото. Тоа што може би ни фага од Европска унија после 9 години. И знаете сега кога ќе го слушнете вие еден поглаварот на католичката црква,
И кога ќе ги слушнете нашите верски лидери за какви општества се тие, ќе видите дека ние на вистина можеби ќе го доведеме во прашање, други можеби ќе го доведат под знак прашање концептот едно општество за сите. Ако вие го гледате еден агат ангел, како изговара зборови кои што не се препознатливи за еден верски лидер. Или поглаварот на ИВЗ, кој што исто нема така да го, нема да го, секако немаше да го, да не го спомнам и тој дел, затоа што кога зборуваме за улогата на верските авторитети, секако дека и тие се еден од едно, освен политичките партии и медиумите секако, се клучни во промовирањето на тие вредности на заедништво, на солидарност, на помош, на љубов, на мир, на сожителство. Ако ние се закопаме во рововите политички и ако гледаме дека тоа е само за задача на политичарите, верувајте, ние никогаш нема да го завршиме до крај концептот како што треба. Секако може би државата и државниците се најповикани да ги спроведуваат политиките на заедништво. Но секако тоа мора да допре од заедницата, од клетката, од семејството, преку образовните институции, до оние кои што неформално... Две години сте на власт, во образованието речи си да нема никаква значајна реформа на оваа линија. Кајте, јас на времето, бидејќи ние сите сме родители така натаму, јас имавме деца кои што одеа и во основни, и во средни образование и така натаму, јас гледав учебниците по историја на македонски јазик. Значи, во учебникот речи си да нема содржина, а и ако има, наставниците ја пререкнуваат во предавањата, која се однесува на се што е поинаку од, да кажем, некакви македонски обрани. Кнежевство на бугарите, ги научивме сите кнежевство на србите, која ќе дојдеше албанска лекција, таа се прерипува, ќе го прашам наставникот зошто, затоа што не можеме да стигнеме, има поголемо градиво отколку што. Која ќе ги прелистам учебниците, гледам да речеме на македонски, претпоставам на албански е истото тоа. Гледам 15 илустрации од цркви и манастири, не гледам ни една џамија, или само една џамија. Значи, по тоа имате проблем на децата да им објасните во кое општество живеат. Па тие родители што имаат нерви да објаснуваат, уште ќе објаснуваат, има родители, може би мнозинството, кое не се ни занимава со тоа, бидејќи очекува систем. Значи, вие во последните две години на власт не го преточувате тоа во, освен во една политичка реторика, во системски ефект. И тоа е она што мене ме загрижува, веројатно и дел од јавноста која ја поддржа, бидејќи гледам дека и метлава што се спрема, на крај ќе биде сведена на тоа да се направат пазарлаци, а не да се направи сериозен концепт за да се помести, со тоа ќе завршам, се извинувам сега што вие сте сепак поважни во оваа емисија, меѓутоа нашата шанса е да го продадеме, што би рекол папата, витражот на Европа. Ако ние не продадеме витраж разнобоен на Европа, ние немаме што да ја даеме друга на Европа. Нити имаме злата, нити имаме нафти, нити сме, не знам како потентни. Се согласувате ли тоа? Се согласува се дека... Значи, за да влезете и системски да ги направите реформираните, да кажам, промени, затоа значи апсолутно пак велам и подвлекувам дека во една ситуација кога во тек на две години вие правите крупни и чувствителни значи промени во однос на меѓународната политика, не сите и не секогаш можат да го следат тој тренд. Јас сметам дека апсолутно со реформи во политиките на културата, во културата и во образованието е нештото што треба да не носи до заедништво. Па ја ќе ви дадам уште еден многу така практичен пример. Книгите на македонски јазик, првпат македонски јазик, се книги кои се апсолутно најголемата сигурност како тие деца да не успеат да бидат добри во однос на владењето и во контактирањето со тој јазик, поради фактот што предпоставката лингвистичка е дека тие деца веќе го знаат тој јазик. Значи, сметам дека има многу елементи други што добре, треба. Тоа е и професија, да, предпоставка. Да, дека, велам дека ние мора да нашиот систем го правиме
таков, за да можеме да, да заедно да... Господи председателки, го правите да. Ли тој си? Имате ли работни групи во партиите кај што ова го дискутирате? Значи, или ова по телевизиски студија која ќе ви спровоцираме, знаете, да, концептуално да, да, да го објасните, а на ниво значи, на практики го спроведувате но, ли? Но, на ниво на практики, морам да кажам... Министер и заменик. Кој што да, да. Министер и заменик. И што прават тие? Во принцип, мислам дека ние, како политички партии, да сме седнали до детали, да сме разгледали такви моменти и промени, ја мислам дека не сме стигнали. А дека ваквите емисии треба да ги земеме како поттик, да влеземе во токму во овие длабини, мислам дека... Теута, Груевски ви одржа лекција, и тоа вие седевте во таа влада, дека кога државата ќе ја земеш под своја, кога ќе речеш дека 500 милиони евра ќе потрошиш на проект, ти ја менуваш реалност. Вашите партии се поволни да дадат 130 милиони евра за субвенции за земјоделци за да им ги купат гласовите, отколку да дадат 13 милиони евра за да направат вакви реформи. Тоа е моето пледоаје, затоа ве притискам. Затоа што, веројатно сте свесни дека кога имате државата во своји раце, ова не треба се губи времено. Сашо, пред да влеземе во ова реформа за која што зборуваме по учебниците и по студиските или образовните програми, ние треба да надминеме еден предходно стекнат, би кажала, удобен момент кој што не така и многу често сакаме да зборуваме. Образовната сегрегација. Значи, ние имавме во изминативе години ситуација во која што се туркаше, политиката туркаше кон образовна сегрегација. Односно, кон училишта во кои што две заедници ќе одат во различни смени. Или ќе се поделат јазично гимназиите, или основните училишта. Па дури дојдовме до степен и на сегрегација во високото образование. Јас ќе ви кажам, 2004-та имав 25 студенти албанци, оваа година, минатата, имам тројца. Затоа што студиска програма од безбедност има и на друг универзитет. Значи, за да ние дојдеме во фазата на учебниците, концептите, ние треба да го надминеме и да ја надминеме и потребата да бидеме одвоени во делот на образованието. Само што, например, мора да се има предвид фактот дека што е тоа што ќе ви направи значи една заедничка платформа на еден голем и ноторен факт, на фактот дека припаѓаме на различни лингвистички групи. Тоа не е спорно. Да. Не, тој момент не е воопшто спорен. Значи тој момент тоа е една реалност. Сигурно. И сега, но фактот дека има многу европски држави кои имаат разни лингвистички групи и тоа не име проблем, за да можат да градат заедничка платформа, мислам дека треба исто така да се, гледа така како... Гледайте го законот за јазиците што го донесовте. Таму нема стимули за тие што ќе сакаат да напредуваат. Има казни. Како може едно обштество кое вие го предводите да не предвиди дека како службеник македонец во Тетовската општина говори албански јазик, треба ли да добие некој стимул за тоа за да побрзо напредува кариерата, има повисока плата, значи не да биде казне ако не говори, па тоа опозицијата го употреби како закана дека ќе се плати казна. Не, да разбирам, ама сакам да кажам погледнете на што не размислувате како законодонесувач. Како обштеството да го тоа прифати со еден стимул, со еден... Одите со процес или еден закон, како што беше законот, јас не мислам дека дебатата во однос на тој процес и закон се водеше квалитативно гледано од овој аспект, туку едноставно се политичка водеше дебата, политичка дебата, каде па што тенденцијата значи да се стигматизираат мнозинството кое го донела, а тоа да беа другите на пример во ситуација да го носат законот истиот ќе го донесоа. Така, нема никаков проблем, значи да го гласаат и апсолутно. Добро, има и подзаконски акти кои можат ова да го исправат зашто го говорите. Во секој случај сметам дека јас мислам дека позитивното во целина на целиот расказ е фактот дека контурите
кои ги имаме поставени се добри контури, контури кои веќе назад не можат да се вратат. И врз основа на тие контури ние сакаме или нечеме, ке мора да на некој начин по-ефикасно да градиме форми како тие да станат дел од нашиот живот на сите нивоа. Инаку, значи дебатата во однос на етноцентризмот како таква и идејата на солидарност и заедничко живење, тоа е дебата која ние нема да ја елиминираме со фактот дека ќе направиме повеќе добри работи. Денеска една Европа, не знаеме во новиот Европарламент дали ќе имаме повеќе евроскептици или дали ќе имаме повеќе еврооптимисти. А не го знаеме. Така да тој е феномен што не можеме да го избегнеме, но е важно дека ние како земја се извлековме, значи, од начинот и формата на владење која потикнуваше поделби. Кажете, Фрусина, само сакам да кажам, никогаш не ги подценувате балканските националисти и националистите во светот. Се може да се врати. Ова дека не можеме да се вратиме, можеме да се вратиме побрзо од колку што би се надевале дека не можеме да се вратиме. Знаете, кога ќе станеме најпрво за нас што велам да не може да се врати назад. Значи не може да се врати назад процесот на завршување на ратификација на членство во во НАТО. Па да. Вие можете сега не би сакала, можете да бидете земја како Унгарија. Да. Па да. Па да бидете членка, и тоа може да се случи, но како и да е, сметам дека ние сме, велам уште еднаш, апсолутно премачно сме работеле за да го да излеземе, значи, во еден друг стадиум на градење на политики, нормално дека не би требало да евентуално да им дадеме причини на граѓаните да ја губат довербата во овој концепт за да казнат со друг концепт. Има една во теоријата има една теорија на рационален избор и таа вели дека за да дојдете да зборувате за материјалните права треба да ги уживате нематеријалните права. Ние мислам дека го ја завршивме ерата на нематериалните права, кој што подразбира борба за човекови права и дел од она што значи колективни права. Како поставување на системот. Како поставување. Тоа ќе се продолжи како спроведување. Меѓутоа, тие права секако бараат и ресурси за имплементација. Тоа е во делот на материјалниот дел. Но секако бараат и тоа семе бара плодна почва. За да ние го идеологизираме со концептот едно општество за сите македонското општество, треба да има и задоволни од собствениот статус граѓани, кои што ќе го прифата тоа како еден повисок степен на нивен обштествен развој и влог во самото општество. Ако ние се уште имаме граѓани кои што немаат елементарни услови за живот или не остваруваат елементарни приходи за достоинствен живот, тогаш мислам дека ќе треба на неколку колосека да го тераме овој концепт едно општество за сите, затоа што задоволството од прифаќање на другиот пред се извира и од чувството дека се прифаќаме и сме задоволни од тоа што ние сме во општеството. Влегуваме во теорија и во филозофија, меѓутоа, ако не размислуваме така, тие идеологии не можат да бидат преточени во политики. Јас нема да пропуштам и вечерва да кажам дека ние многу често во последниве години заборававме дека ние сме постконфликтно општество. Сакаме да се навратиме што сме поминале и ни што сме поминале како држава. Меѓутоа, ако зборуваме кои се реформи треба да ги направи едно постконфликтно општество, преку транзициска правда, преку тој процес на лустрација, не оној кој што го имавме, процес на едно здушување меѓу луѓето, една емоционална врска, едно помирување, едно простување, едно запознавање, едно оставање за тоа бреме зад нас.
тешко дека концептот едно општество за сите ќе биде прифатен од сите. Затоа велам дека една од суштинските потреби на политичката сцена во нашата земја е прифаќање на наднационалниот интерес кој што не обедини, а тоа е евроатланските интеграции и верувајте, секоја среќа што тој не држи заедно, веруваме, како заедници. Затоа што немањето на таков наднационален интерес ги заробува заедниците во оној етноцентрички ров. И токму кога зборуваме за надминување на тие бариери, зборуваме и на малку по искреното говорење околу потенцијалните конфликтни точки кои што може некој лесно да ги изманипулира од било какви причини. Госпоѓи подпредседателки на СДСМ и на ДУИ, вечерва не произведовме ни една вест за други да ја пренесат. Може би фрлите некоја идеја за која пред се вашите лидери, вашите партија, може би во јавноста, ќе се размислува и ќе се разговори. Аз ви благодарам за оваа расправа и се надам да се видиме и да провериме по известно време дали ова што го разговараме фатило некаква смисла. Благодарам. Благодарам. Благодарам за... Вам почитувани гледачи, ви препорачувам да останете со еден ТВ, бидејќи следува репортажот, прилогот на колешката Лепа Джундева за мајка Тереза, една занимлива историја, може би ќе видите и некои работи кои што не сте ги знаели. Јас сум Сашо Ордановски, ова беше печат на неделата за оваа недела. Се гледаме следната среда во исто време.